Ајде. Што стоиш? Ајде побрзо. Пладне се стори. Ручек треба да се прави, еј. Е, ајде де побрзо, јас ти викав дури бевме на пазар побрзо, побрзо, ама тебе ништо не ти чинеше. Ем и времето си помина, ем ништо не купивме. А, што да купим? Скапаници да купувам? Скапаници не купувам, ќерко, не купувам. Ајде, ајде да одиме и ајде доста не зборувам. Ајде. О, добар ден. Добар ден. Добар ден, синковци, добар ден. Добар ден. А, кај сте заитале вака? А, на пазар бевме. И се забавивме и ручек треба да правиме. Ами, не брзајте толку, мори бабо. Може внукава некаде по сокациве да ти се загуби. Ау, ќе се загубела. Види го. Види го, не ранимај го еден. И шо? Ајде со здравје. Со здравје. Доста ти има. Опа! Нашло мачето сиренце, а? Шо ја загледа вака бабава? Ами, да ти кажам право, гледам оти има нешто шо е мое. Ја! Аха. И го врли окото на девојкава, а? Еми, ја виде колку е убава, а? Абе, ја видов, ја видов, ама и баба и ја видов. И некако чурук табиет ми има, не знам дали ќе ти ја даде. Абе, може тешко ќе биде, ама да ти кажам право, тешко, не тешко, јас ќе си ја земам. Да си ја земеш, а? Вака ќе ја направиме. После ќе одиме до кај нив дома. Аха. Пред куќа. Ќе и пееме серенада на девојката. Ако отвори пенџере, значи твоја е. Е па, ај така да направиме и да видиме што ќе излезе. Ај, ај. Е така. Овдека ще така. А? А? Овде се. Така. А? Е вака. Убав сум. Убав си. Е, ај сега почни. Ајде де. Абе си велев. Шо бе? Комшииве да не не чујат. Ме е срам малку. Абе, сега дојде до овдека ми се пишманиш. Дај пробај си ја среќата, ајде. Арно велиш и ти, оти може некој пред мене, оп, да ја земе и после свири. Ај. Е, така, ај. Отвори ми, бело ленче, пенџерче, аман вратниче. Да ти видам, бело ленче, лицето, аман лицето. Да ти видам, бело ленче, лицето, аман лицето. Ај, мајката. Ај. Абе, ја виде како не гледаше? Да бе, мајката. Абе, ова ептен катил баба била? Ај. Ако ние пак ќе си продолжиме да си пееме. Ха. Ја земи си, бело ленче, ножици, аман ножици. Та пресек. Ај. Абе, Галиба, не ги бендиса песнава, а? Е, да ти кажам сега, еден инат шо ме фати, или ќе ја земам, или не знам што ќе направам. Ај. Така им треба. Убаво им направив. Им кажав, убаво им кажав да не ми се врткаат околу куќата како мачори. Ама не слушаат, е, па кога не слушаат, еве вака. Оти така ги избрка, мори бабо. Па мораше ли со вода да ги потуриш? Слушај, ќерко. Татко ти и мајка ти те оставија, јас да се грижам за тебе, Бог да ги прости. И ќе се грижам за тебе. И мене ќе ме слушаш. Со вакви неранимајковци не сакам да се плеткаш, разбра? Им кажав, па пак дошле уште, па пеат, па пеат, па да знаеа барем да пеат. Убо што не беа соседите тука. Ами ако ги видеа, ако ги слушнеа? Срам ќе пукнеш, срам по селово, што, што? Е, оти срам, мори бабо, што има тука срамно? Леле, што имало тука срамно? Е, што? Го знам каков е. Тој. Го знам. Е, каков е? Татко му го знам. У, каков беше татко му! И мајка му не беше поарна. И баба му ја знам. И И какви беа, де? И јас со тебе не можам да се разберам. Од сега натаму има да седиш дома и нема излегување, да знаеш. И толку. Аман, мори бабо, зар под клуч ли ќе ме држиш сега уште? Толку реков! Како робинка? Толку! Добар ден. Абре, абре! О, да се не видиш. Абре, шо, кај трчаш вака како петел попарен, ами ќе ме превртеш, еј! А мори баба Ристано, така велиш оти не ми ги разбираш маките. Кој маки? Кој маки, бре? Абре, аман, со твоите години, а? Вие на ваши години, ако имате мака, и што да правиме ние, бре? Ај, кажи, и што ќе правите пак вие на кои ќе дојдете на наши години? Е, ама, слушај ме сега, мене маката ми е со годините таман. Ме разбираш? А, да не пукнеш. Те разбрав, море, како не те разбрав. Ај, кажи жи ти мене, која ти е маката? Да ти кажам? Да ми кажеш. Ми, ајде ќе ти кажам. Е, кажи, де. Ми, девојкана што живее во она куќа онаму. Кој е, бре, она убавано? А, абе, да ти кажам право, уште името не и го знам, ама многу ја сакам. Абе, изгорев за неа. Изгоре за неа? Не знам што да правам. Како, бре, не знаеш што да правиш? Граба ја, зема и да те нема. А, како? Да ја земам, велиш? Не ти велам, туку трк да ја земеш. Ама јас сакам да ја земам, ама то бабата нејзина се под клуч ја држи. Јас не знам, не можам да дојдам до девојката, после знам што треба да правам. Она стариштето? Ми тоа е. Слушај. Тргната сум накај дома. Е. Ај, жи ти мене. Ај, прави ми компанија, а? Е. И ќе ми ти кажам што ќе правиме со она староно. Иди со мене. Така велиш? Така велам, велам. Мори баба Ристано, шо шерет си била ти. Море, велам и правам јас. Ги нема. А лели, секоја сабота од тука врват кога одат на пазар. Абе, врват, ама овој пат нема да поминат заедно. Како така? Е, така. Па добро, ние тоа што чекаме, што стоиме од преска овдека? Абе, ја чува под клуч, како робинка. Не и дава воопшто да излезе и е страв дека ако ја видам ќе ја земам. Аман бе, до тука ли стигнала работата? Стигнала. А ти од кај разбра? Е, од кај разбрав. Вчера лели бевме кај нив во дворот. Не избрка. Е, ми не додржа срце, се вратив пак. И ги чув. Абе, се прави бабата сама. Се сама прави. Таа излегува, таа оди на вода. Девојката се под клуч, вода ја. Аман бе. Ама добро, сега што ќе правиме со бабата? Слушај сега. Вчера кога си доаѓав од кај нив, ја сретнав баба Ристана. И таа ми кажа што треба да направам. Сега ти ќе гледаш и ќе правиш јас како што правам. Ме разбра? Арно де. Е, така. Еве ја доаѓа. Добар ден, бабо. Пак на пазар, а? А бре, вие двајцата, немате друга работа? Си стоите вака на пат и чекате да видите кој ќе помине, кој ќе замине и кој што прави, а? Е, тоа добро. Правите? Е, добро де, бабо, ами ти не се лути веднаш, ние ако стоиме овдека не правиме нешто лошо. Да не се лутам, а? Ми не лути се. Море, ако грабнам еден стап, па да ви викнам поплеки, пау, пау. Слушајте вие, уште еднаш пред куќа да не ве видам. Ни во двор, ни под пенџер. Разбравте? Арно де, арно, арно. Еве повеќе во дворот нема ни да ти стапнеме. Да не стапнете. Ама ако направиш еден себап. Ајде! Пазар ќе правиме сега. Нема да стапнел, ама јас себап. Каков? Види го. И што? Со тебе пазар ќе правам, те знам јас тебе. Е, татко ти го знам, а, каков беше. А и мајка ти не беше поарна, да ти кажам, а и баба ти ја знам. Е, ајде де, ајде. Пазар ќе Види, ај направи ми го ќејфот овој пат и ние ветуваме дека друг пат никогаш нема да ти додеваме. Е, слушај, бабо. Ветувате? Ветуваме. Еве. Ај. Дај го ова јаболко на девојката, нека го изеде. Аха. Ако сакаш, не мораш ни да и кажеш кој ти го дал, од кого ти е, само дај го, нека си го изеде. Направи ми го ќејфот, а? Аха. Видува? Да го даде. Убаво јаболкото, да ти кажам. Ај, ќе го дадам, ама нема да кажам од кого е. Не, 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 не. А ако треба, ќе кажам дека на пат сум го нашла. Ме разбравте? Е, арно де, арно, ти само дај го јаболкото. А, убо јаболко. Со здравје. Еми, ај, со здравје. Со здравје. А, тука си, ќерко, а? Тука си. Тука сум, тука. А кај да одам кога цел ден заклучена ме држиш? Кажи ми, кај да одам? Оф, леле. Еве ми ти јаболко. Е, да си каснеш, види колку е убаво. Е. Кај го најде? Кој ти го даде? Ма, кој? Го најдов. А, така, на пат го најдов. Вакви убави јаболка на пат се наоѓале? Слушај, ќерко. Изеди го ако сакаш, ако не, дај ми го, јас ќе си го изедам. Ручекот? Загорел. А, загорел. Еј, што е ова? Писмо. Ако ме милуваш како што те милувам и јас, вака ќе направиш. Ќе земеш и ќе ѝ ставиш опојка од афион на баба ти. Таа не ќе може да мрдне од креветот и ќе мора да те пушти тебе да ги вршиш работите. Штом излезеш, јас ќе те чекам кај патот и ќе одиме да се венчаме. Тогаш нема да ни може ништо. А ако се согласуваш, фрли го шамивчето низ прозорец. Ој. Ау. Ќерко! Оф, ќерко! Ој, ај, ај. Кажи, бабо. Оф! Не знам шо ми. Нешто сум како ошумоглаена, нешто. Откако јадов, од кога ручавме, се нешто. Ај, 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 не знам што ми е. Ај, ај, ај. А вода ми се пие, вода ми се пие. Те гледам оти нешто не си арна. Се гледа, а? Да. Уф. Што сакаш да сторам? Вода сакаш? Вода. Оф. Да донесеш вода. Ама право на чешма и право назад, не по сокаци, не ваму, не таму, главата вака сведнат. И право дома. Ме разбра? Ме разбра? Те разбрав, како не сум те разбрала. Ќе одам и веднаш ќе се вратам. Веднаш. Ај! А, дојде? Дојдов. А, и даде опојка на баба ти? Еми, ако не дадев, мислиш оти ќе можев да дојдам? Туку ми рече да не се задржувам. Оти ако сети дека Дека те нема? Дека ме нема, лошо ќе биде. Аха, стварно велиш? Е, види, на тоа не помислив. Да. Ништо, сега вака ќе направиме. Слушајте ме, сега вие двајца. Аха. Шо? Еми, ќе си ги смените алиштата. Ти неговите, тој твоите. Разбираш? Аман бе. Абе, шо? Не се договоривме така? Ајде, ништо нема да ти биде. Е, ќе ги земиш нејзините алишта. Демек, ти си девојката, разбираш? И ќе одиш кај бабата, ќе се вратиш назад, за да не се посомнева. Ме разбираш? Е, така. А ние што ќе правиме? И ние ќе одиме кај попот, кој ни е пријател, ќе не венча без сведоци, ако сакаш. Сакам. Еми, јарно, тогаш, ајде, сега ти оди таму, а ти оди онаму и ќе си ги подавате алиштата, пресоблечете се. Арно де, ај. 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 Јас тука ќе ве чекам. Спие, спие. Под опојка е, опојка. Да влезам. Што да влегувам, спие, ама овие ги нема. А и да влезам, не носам стомна, ами и таа стомна не носеше, ој, кај поп со стомна не се оди. Ај, ама не, ако ме види со брада, опојка, опојка, ама ќе ме познае, не. Аман бе, пријателе, аман бе, шо ми направи. Спие, спие. Кај сте бе сега, бе? Абе, кај сте бе? Шуќур на Господа, шуќур на Господа. Ајде, ајде, ајдете побрзо, побрзо да ги сметнам алиштава од мене. Уште спи, ај побрзо. А, што не може, не се, како не може? Ќерко. О. Ќерко, дојде. Дај. А? Јас сум вистина ошумоглаена. Што гледам? Уф, ми се причинува. Уф. Не сум ошумоглаена, обезглаена сум. Леле, што гледам? Абе, вие двајцата сте? Абе, сум ви кажала јас, сум ви кажала јас, ни близу куќата не ми дојдете, ни во двор да не ми влезете. А што не можам да... А тие дошле, влегле внатре, непоканети до глава ми седнале. Леле, леле. Ух, тебе кај ти е брадата? Се избричил и на гости бричен ќе ми дојде, мисли, затоа ќе те примам дома. Да си одите одовде. Да си одите, еј! Станувај! Ќерко! Ќерко, дојди овие! Кажи, бабо. Што? Не викај, не викај, бадијала ти е. Јас ти ставив опојка во јадењето, за да можам да излезам. И кога излезе, јас ја зедов за рака и ја одведов право кај попот. И си се венчавме. Што? Ќе викаш уште или сакаш уште опојка да ти ставам? Па, деца, благословени да сте. Еј. Кај попот, а? Аха. Кај попот. Е па, арно, арно, што се рекло, тоа што Господ го врзал, човек не може да го одврзи. А ако попот, попот. А, арно, ќерко, арно. И арно момче си земала. Арно си земала. Го знам, и татко му го знам, многу арен човек беше. И мајка му арна беше. А и баба му ја знам, о. Бабо.